sa marihuanom. Teško bilo za legalizacija, za kriminalizacija, ne znam za što. Saše, da li smo sve ok, da li smo vo eterot, na, vo onoj, Igor, se ja smo vo, znaš vo koje eter? Samo vo internet. Kako i da je, to je eter. Znači, to je naj, ne znam kako da ga kažem. Čekaj da vidim. Najmodernijot. Slušaj, ne, znači, ja se baram na Ugada FM. Da. Sakam da se vidim na televiziji. Ne smo se vidjeli na televiziji, mnogo odavna. Mnogo odavna. Dobrovečer na svita naši slušatelji. Dobrovečer na svita oni koji što ne sledat na internet. Se nadam deka, ki si pominjame dobro ova večer. Ova je ne Nokina programa ili ova ne je Nokina programa na Univerzitetskoj to radio. Mislim da kao ne Nokina programa ne videle, ne slušnele, da i videle. Tuku Igor, toliko dilemi, jas i ti zašto da zborime, kako da zborime. Da беше телевизија, ке рече се, ај зумирате раката на Игор да видиме нешто, или ти направам проблем. Аха, добро, ама тоа е тоа што се гледа. Игор, си имате товажа и... И за тоа требаше да збориме, не? Требаше да збориме најмногу, за тоа ми е некој кој што ке треба да го убедиме добро, дебело, дека тоа е не, нешто страшно, па после дури да правиме емисија за тетоважите. И аз да се подмладам едно 20 години, си ставам јас тетоважа и може ке биде работа. Ќе биде работа, полека ќе биде работа. Мислам дека на тој микрофон е малку гласен. Мора да, мое... минатиот пат не беше гласен и сега извинјава. Тебе да не се слушаш, ја да се слушам. Тоа е тоа. Значи, сакам, денес... И јас имам нешто ново, помалку коса од денес. Да, добра ти е косата. Не ми е добра косата туку, ај. Да они што не слушаат, нека мисла дека е добра. Добра ти е. Ние, некако и првата емисија не трна со технички проблеми, се надам дека нема. Па сега живи здрави, ние сме тука да истераме. Барем имаме два микрофони денес. Ух, значи напред идната мисија да знаете трет микрофон веројатно ќе има, може и пак и на радио ќе се слушаме. Не е ништо чудно. За жал имаме одредени проблеми во етерот, значи тип за да се слушаме, нашиот предавател нешто ни откажа послушност денеска, не знам што му е. Меѓу тоа слушате не и гледате не на интернет. И на Facebook. Знаеш дека многу луѓе ми пишаат они која на ова емисија, знаеш што ми пишаа? Дали може да се вклучат во живо? Па нека не пишат ако ништо друго. Еве, да. Еве јас ким кажам дека може да се вклучат во живо. Јас морам да кажам веднаш некој ни се вклучи во живо тука на ова на најавата ни пишал Штип онлайн. А Штип онлайн. Не знам кое што е, како јас обично не сакам многу, вели Боже Боже, добро пред 9 часа, ајде Боже Боже, сега Штип онлайн нека ни пише што му значи тоа Боже Боже, дали сака нешто да каже. Ристи Рикардо да не ни пише, нема што да мислиме, легализација дефинитивно вели. Mm-hmm. Да. Ама, значи... дека е за легализација, освен младите луѓе. Против, нека ги, нека Марија пишува, не пишува, ќе има ли слушатели. Па ќе да. Пробаме. Ќе пробаме, ќе се обидеме, ако некој сака да се вклучи, може да го направите тоа преку Facebook, да ми дзвоните на Viber, да дзвоните на Facebook, на Угада FM или на мене или на Тони, ќе се обидеме некако технички ние тоа да го изведеме. И ако има интерес во идните емисии, ќе направиме комплетно вклучување. Е, сега, здравје Боже, па и нека биде и да се вклучиме во живо на месенџер како и да е да се види. Да, може. Но тука сме во една ситуација, знаете, јас малку сум на овој терен, лизгав овој терен за мене малку. Морав малку да проверам фино што и како. Оти за мене Игори кога се подготвувавме за оваа емисија, морам да кажам да ги поздравам денеска, може ли да ги поздравам? Под нас се колку се под нас едно еден спрат под нас. Еден спрат под нас е Игор. Колегата и Баже Михов, со кој што денеска имав жолчна дискусија. Нова тема? Нова тема. Не имаше секакви коментари, вака било, онака било. Но, во секој случај, морам да кажам дека и тоа беше корисно. Морам да кажам дека и тоа беше корисно. Саше, што е со... Замрзнавме на интернет. Малку? Малку замрзнав. Мислам дека ќе мора пак да одиме само со една камера. Не знам тоа. Окей. Ајде се надеваме. Еве се гледам ја тука, па не е лошо, од 8 до 10, веќе 8 и 10. Од 8 до 8 и 10 ако сме готови. Туку Игор, мене една работа ме интересира. Колку јас немам толку допир со помладите. Баја ги помладите. Ајде, вие сте ми веќе како генерација тука на работа. А баја ги помладите, некни јас видов СВР Штип имаше соопштение дека кај малолетник бил пронајдел канабис или марихуана. Така. Колку мода ли му е тоа кај младите? Што е работата? Па не знам, претпоставувам дека забранетото овошје е послатко и младите некако сакаат да оправат тоа. Ние зборувавме со неколку студенти кои што
сакаат да зборуваат на оваа тема. И мислам дека и кај нив има скепса да зборуваат на темата. Меѓу тоа, голем дел од нив е вака на Facebook, на Instagram ни пишуваат дека се за легализација и дека сакаат, мислам дека барем голем дел од нив имаат така позитивно мислење. Се не знам дали сите. Меѓу тоа ние тие што зборувавме тие двајца млади луѓе, едниот е за, едниот е против. Така најдовме. Ама има една друга работа, мене сега ми се наметнуваат две работи. Се мешаат работите кај нас и мислам дека ќе се согласат голем дел од слушателите со ова. Значи, стана прашање на легализација на марихуаната во медицински цели, тоа е завршена работа. Што? Е така. И сега декриминализација, односно да биде дозволена за рекреативна, ајде така да ја кажеме, употреба. Не знам, јас слушнав дека 14 држави, можеби во Европа 14 држави, мислам дека досега имаат. Море да не е тоа само за медицински цели. Тоа е само за медицински цели, да. Сега за легализација мислам дека после Уругвај, Канада е втората држава која што целосно ја легализира употребата на канабисот. Иако има држави кои што делумно ја легализираат, декриминализираат, како Португалија, Холандија, држави од Соединените Американски држави, значи таму некои од државите. И има одредени правила кои што ги поставуваат и се однесуваат на легализацијата, значи колку да се користи, во колку количина може да употребуваат и така натаму. Меѓутоа, еве, денешна вест е дека во најисточната провинција во Ньюфаундленд и Лабрадор во Канада, представник од владата изјава дека Канада ќе ги помилува сите кои според стариот закон се осудени поради поседување до 30 грама марихуана, а користењето на марихуана за медицински цели е легално уште во 2001 година во Канада. Тие се поприлично либерални по ова прашање. Сигурно знаат луѓето дека најлиберални и најпрви тоа го сторија холандјаните, нели? Нормално. Иако јас се насмеав, ама холандјаните да. Сега, јас и додека разговаравме за подготовка за оваа емисија, јас имавме договорено да снимиме разговори со представници на Министерството за внатрешни работи, но таму процедурите се малку поинакви, дека се добие дозвола и слично. Но факт е дека јас прочитав дека нема премногу казнети нема до сега. Во Македонија? Да. Дека нема кој знае колку казнети. Имаше некои податоци за Струмица, не знам зошто така, дали е за Струмица и зошто е за Струмица, но дека нема кој знае колку досега казнени одредби и нема нешто во законот стриктно до колку грама, дозволено, недозволено. Но за мене, ја морам да кажам дека за мене основно прашање е што се случува со тоа колку може да биде марихуаната, конзумирањето на марихуана. Мислиш пушењето? Да. Колку може да биде на вистина предизвик, можност да се навлече некој на оние да, зборувавме и за тоа. Да, зборувавме за тоа. Значи, ја само да ги најавам на почеток снимките на Facebook не прашува Видан. Видан? Видан се вклучи. Ја не знам, тој више, како се вика? Следбеник, редовен следбеник ми е на се и се што. А ова не е политика, знаеш. Ова не е политика, ми тоа. Видено, кои не се, е политика, ова кои се вашите видам лични ставови? Нашите лични ставови се сосема ирелевантни на темата. И мислам дека ако некој сака да го каже својот личен став, може да си го каже. Ја не знам, Тони, и сум за некаква регулирана легализација или декриминализација во која што, да речам, ќе се плаќа данок, во која што ќе има строго утврдени подречја каде ќе се продава, значи може да има области каде што би можело да се продава и така натаму. Иако мислам дека голем дел од овие работи ги имаат луѓе кои што се занимаваат за борба или за легализација, ги имаат изработено како концепти и нешто од тие работи ќе слушнеме во текот на нова издание на... Сега, кога прашува веќе Видан, искрено да ти кажам, јас некако немам... Сознанијата ми се за штетноста многу мали мене. Колко да? Е на вистина штетно. Бидејќи, еве, кога разговаравме со мојата пријателка, наша колешка Марија Дарковска, професорка на Факултетот за медицински науки, споменавме, има таа истражување, има податоци дека во суштина
ние имаме многу поголема зависност создава никотинот од толку марихуана. Да, научните истражувања се тоа, впрочем, дека никотинот, никотинската зависност е многу посилна и алкохолната исто така создава поголема зависност, потешко луѓето се откачуваат од никотин или од алкохол, меѓутоа од никотин и алкохол исто така е возможно човек да се остави. И во принцип мислам дека една од причините тоа што луѓето како се вика марихуана конзумираат многу помалку количински, значи ако ти пушиш цигари, ќе пушиш 20 цигари дневно. Се марихуана, претпоставувам дека многу тешко е избушиш 20 марихуана. Инаку, сега малку и завидам да му биде јасно и некој други. Знаеш како сме ние во ситуација? Јас сум во ситуација како лица во земја да чудата на некој начин. Ќе објаснувам пола сат. Не, навидам, не мора туку. Инаку, јас сум нели како во ситуација како она, како беше? Кога пратиле полицајцот, му рекле таму има некој пушат дрога. И оди да, кој вие будали тие немаат пари за друга една цигара сите го вртат некој мота, ја вртат. Има уште еден коментар кој сакам да го споделам, мислам дека убаво кажавте дека забранетото овошје послатко, мислам дека треба се легализира, ама под одредени правила. Поздрав, поздрав. Под одредени правила. Е се, да. Кои правила, ајде. Има, како што реков, имаме снимки. Е ми го тоа USB тој. Да, еве го. Чекај малку, добро. Чекај. Добро, само да потсетам за оние кои што не гледаат или слушаат, ова е неноќна програма на Универзитетското радио. Говориме за легализација, дилемите за или против легализација на марихуаната. Знам дека, нели, за медицински цели веќе се употребува. Ова е многу добро, Саша, што го направил, можеш да избегаш од кадар, гледаш? Нели, да бегаш. Морам да кажам, значи морам сега да го кажам сето тоа што го кажав и минатиот пат и го кажам на многу луѓе колку ние имаме предрасуди спрема ова. Бидејќи кога се најдовме јас Игор во една апотека, јас си земав. А ние одевме за истражување, да направивме истражување за емисијата. Јас си купував и Тајлохот. Да, меѓутоа правевме истражување за емисија. И сега се шегуваме малку, бевме во некаков елемент, не бевме во таков елемент кај што ќе помисли некој. Во елемент расположени и шега малку Игор, што ќе правиме, што сакаш да ти купам, што ќе честиш и Игор гледа таму, вели па еве канабис ако може. И се аптекарките се најдоа. Немој така. Како, не знам што да сме рекле, кога сме рекле дека некој ќе убиеме, како. Немој така. Значи уште има предрасуди. Така да. А го продаваат? Бизнис се продава, им е. Да, се продава, значи за медицински цели. Така да, навистина, јас многу повеќе очекувам ова вечер да дознаам некои работи, еве од разговорите кои што ги снимавме. Да, јас сакам да најавам некои од разговорите. Ајде да слушнеме барем нешто. Јас барем нешто да слушнеме. Значи вака, сега прво ќе кажам со кој зборувавме за да, значи тоа е концептот на оваа емисија. Имаме една тема, се обидуваме да истражиме што е можно повеќе за таа тема, се обидуваме да консултираме што е можно повеќе луѓе за таа тема и сето тоа што сме го дознале во текот на неделата за одредена тема, го споделуваме со вас. Ние денеска зборувавме со, односно денеска, во текот на изминатата недела зборувавме со една докторка, доктор Марија Дарковска, која што е токсиколог и која што ни зборуваше на повеќе аспекти поврзани со оваа работа. Едниот е дали лечи канабисот, потоа што лечи канабисот, штетноста од пушењето, зборуваше за зависноста која што е создава марихуаната и стручно ни објасни што се оние состојки кои што ги содржи канабисот. Значи, тоа ни го кажа докторката. Имаме студенти кои што оправдуваат, не оправдуваат, млади луѓе што мислат на темата и имаме еден граѓански активист или еден активист и човек кој што се бори за легализација, Зоран Велковски од Скопје, кој што е член на, не знам, некои здруженија кои што се поврзани со оваа проблематика, на, мислам дека на Билка, и кој што ни збореше од негов аспект за тоа. Мислам дека најпрво може да слушнеме доктор Марија Дарковска со снимката број 1 која е подготвена. Меѓутоа и ова лекување кое што го има и оние пациенти кои што користат, да речам, канабис, тоа не е во форма на пушење на канабис, така? Чисто да прецизираме за слушателите. Не е во форма, значи кај нас одобрени се. То некој се мешаат тие работи дека некој со пушење може да се излечи и така натаму? Знаете како, значи едноставно би било некоректно према пациентите ако вие им кажете земете канабис и ќе се излечите. Право на пациентот е да има право на избор. Меѓутоа, конвенционалната терапија е она што е незаменливо. Значи, не можеме да одстапиме од она што е конвенционален третман на одредено заболување. Комбинација, добрата страна на канабисот е што тој може да се комбинира
со веќе постоечката конвенционална терапија како додаток, како адјувант, како add-on терапи, терапија, и при тоа да нема некакви несакани интеракции на таа терапија со оваа ново внесената. Пак ќе кажам, право на избор на пациентите, меѓутоа ние сме тие кои што треба да им кажеме дека може да помогне, ама во секој случај како додаток на конвенционалната терапија. Не можете да кажете дека земај само препарат на канабис и ти ќе се излечиш. Да речеме, пациенти кои што се на хемотерапија, често пати имаат несакани ефекти од типот на гадење, повраќање, кои што се нормални, очекувани, несакани ефекти од третманот, од примањето на хемотерапијата. Комбинирањето на овие препарати на база на канабис со хемотерапијата може да ги ублажи овие симптоми на гадење и на повраќање, што и текако ќе го олесни самиот третман и самиот да пациентот полесно ја прими таа терапија, да полесно ја издржи, да го издржи сите тие циклуси. Да, завршува се. Завршува. Значи, оно што, значи, од медицински аспект говори. Од медицински аспект. Ете, интересно е тоа што кажа, не можеш на пациент, не одговорно е на пациент да му кажеш земи марихуана и ќе се излечиш, заради тоа што нема доволно докази кои што водат до тоа. Постојано се прават нови истражувања, постојано се прават нови анализи, се бараат докази дали марихуаната лечи. Има еден многу добар артикл на организација за истражување на рак од Велика Британија, која што имаат поставено на својот вебсайт активен блог за таа тема. Значи, блогот го пишуваат и како излегуваат нови истражувања, тие постојано ги дополнуваат таму. И тие се Cancer Research, така мислам ка се вика, и тие се на мислење дека се уште нема доволно силни докази дека може било што да се лечи со марихуана, а особено рак, и дека само со марихуана би било некоја си како, да кажам, опција за лекување и да се напушти на традиционална медицина и сега да се лекуваме со марихуана. Еве ти, во крајот на 2000, на минатата година, предприлика, речи си една година, Светската здравствена организација соопштува дека медицинската марихуана не би требала да се смета за дрога и дека не предизвикува зависност и злоупотреба. Како што канабисот се легализира и декриминализира низ САД и светот, представници на организацијата досега предупредуваа дека не постојат доволно истражување за да се исклучат сите нејзини негативни ефекти, но Светската здравствена организација по неколку месечно истражување заклучила дека канабидолот, релаксирачкото својство на канабисот, е корисен во третирањето на епилепсија, во палиативна нега, олеснување на болките кај тешкоболни деца и дека не носи никакви дополнителни ризици. Клиничките студии покажаа дека дури и високи дози канабидиол не предизвикуваат ефекти карактеристични за THC и за канабисот богат со THC. Утврдено дека канабидолот има ниска токсичност, но се уште не се истражени сите потенцијални ефекти. Наводно, може да помогне во третирањето на Алцхаймеровата и Паркинсоновата болест, како и ракот, и организацијата најави дека поцелосен извештај во текот на оваа година ќе објави. Значи, дека медицинската не е штетна. Но ако говориме дали медицинската е штетна или не, за мене навистина е прашање на штетноста на неконтролирана употреба. Значи, колку навистина создава зависност. Имам само неколку коментари кои што сакам да ги прочитам. Силванка, многу луѓе се активни, но не знам колку луѓе пушат, бе. Јас вели, да се изненадиш колку луѓе пушат. Вика, јас сум за легализација на канабисот само за лечење, но не и за користење за своји цели. Сложна сум да се дозволи за лечење, но не и за конзумирање на млади луѓе, против тоа сум, Силванка. Има уште еден, сите проблеми се решени во државата, уште овој остана нерешен. Поздрав. Ова ми е омилен следач, да ти кажам. Овој човек. Ова е твој следачник. Мој, омилен ми е, мислам, омилен сум му јас, на што и да ќе кажам, коментира често пати. Видан од твојата страна. Е, мој видан, твој видан, твојот видан. Да, нашите лични ставови на темата, добро, нека ги препознаат луѓето во текот на емисијата. Јас на вистина, јас сум, се изненадив кога знам луѓе кои што ми кажале дека конзумираат марихуана. Кутина легално е. Конзумираат марихуана. И ми кажува лично, и тоа не сега, има добри... И ти се тоа пријавио полиција и сетите работи, да, нели? Да, добри 3-4-5 години, сигурно, не, повеќе од толку.
повеќе, значи повеќе, и вели, мене ми помага, вели, се концентрирано, поубаво размислувам, полесно, дека поубаво пишува, станува за мене човек кој што пишува. Ето, така вели. Мартина вели, мала забелешка, не е баш мала, ама добро, тоа што гледачите се активни не значи дека пушат, легитимна, точна забелешка, точна. Само сакав да ги спровоцирам малко наодно. Окей, тоа е во овој прв дел. Ја сега сакам, уште една снимка имаме од докторката, која што, нели, спомена дека има одредени состојби кои што марихуаната ги третира. Меѓу тоа јас ја прашав што конкретно би можело се третира со канабис. Значи, сега мора да разграничиме и тука и во некои разговори разграничуваме. Мора се разграничи дека марихуаната има повеќе употреби. Пушењето е рекреативно и едно од употребите. Меѓутоа има многу дебати и во научните кругови и меѓу луѓето за лековитите својства. И така некако ја почнавме од таму го почнавме тој разговор. Да, па нели, кога веќе станува збор дека ние сме се одлучили како држава да влеземе во ситуација на легализирање за медицински цели, да. Тоа значи дека треба да знаеме точно така за што може да помогне. Бидејќи... Јас само да кажам дека професорката Марија и докторката Марија Дарковска учествувала и во подготовката на законот за легализација, значи зборуваше и вон овој разговор дека се правеле темелни истражувања кои што траеле со години, повеќе од 2 години, се правеле истражувања како најдобро да се имплементира, каков закон најдобро да се стави за да не се дојде до различни проблеми кои што ги имале други држави кои што го имплементирале овој закон. И да се разбереме од тој разговор надвор и она како што ја знам досега, таа вели да за сум, вели за медицински цели да се употребува, но никако не би охрабрила никого за рекреативни цели. Тоа беше незиниот став. Да, незиниот личен став беше тоа, така, да. Тоа и го кажа. Овде ние ја разговаравме со неа на темата медицинска употреба. Александар Андонов вели, пушење е широк поим, има повеќе значења. Безобразно. Хајде да слушнеме снимка. Таков е тој, таков е, што да правим? А овој ти е твојот, бе? Па тој ќе да е кој? Не го читам веќе. Не го читам. Најпрво, што значи медицинска, што значи рекреативна употреба на марихуаната? Добар ден на сите слушатели и гледачи на УГД FM радиото. Ви благодарам за поканата и секако дека има разлика, значи помеѓу употреба на марихуаната во медицински цели и употреба на марихуаната за рекреативни цели. Јас би потенцирала дека законот кој што е кај нас донесен за легализација, донесен е 2016 година, е донесен само исклучиво за медицинска употреба, за медицински цели на препаратите на база на канабис, а се со цел да се помогне на сите оние болни пациенти, значи луѓе кои имаа потреба од овие препарати кои што ги набавуваа на црно. Нелегално на црно по најразлични патишта и канали, при тоа ги плаќаа многу скапо, а нема потврда за нивниот квалитет, нема никакви испитувања и буквално не знае што е тоа што они го земаат. Значи, од тука се роди идејата за легализација на канабисот, исклучиво и само за медицински цели, бидејќи поентата беше да им се помогне на сите овие луѓе. Нема доволно докази со кои што вие би можеле да кажете некому дека да земај марихуана и ти ќе се излечеш од ова или од она. Значи, научни докази, на медицина зборуваме базирана на докази, нема доволно докази за тоа дали лечи, што лечи и како лечи. Меѓутоа има многу сознанија и многу публикации кои што говорат за позитивните искуства и дејства од употребата на канабис. Што е оно што е позитивно во кои болести, во кои состојби? Цели 2 години ние буквално истражувавме што е тоа што може да лечи марихуаната, кои индикации, за што имаме доволно докази, така да ние не измислихме, да кажам, топла вода. Ние буквално пресликавме искуството од европските земји, каде што веќе беше легализирана марихуаната, типот на Германија, Холандија и така нарака. Го пресликавме нивното искуство и го преточивме во еден наш закон, кој го на почеток го оставивме да биде многу флексибилен, што е тоа за што имаме ние доволно медицински сознанија. Тоа се третман на болка, пред се, независно каков тип на болка, најчесто се поврзува со малигните болести, третман на болка кај малигни болни, ги тоа третманот на болка има оправданост да се третира со препарати на канабис, спастицитет кај пациенти болни од мултиплекс склероза,
кај одредени пациенти подобување на како антиепилетик во детска возраст, значи за одредени тешки состојби, значи не секаде. И последната индикација која согласно нашите правилник е одобрена е за подобрување на апетитот кај пациенти болни од HIV. Океј, okay, тоа ги кажа состојбите, значи има неколку 4 состојби, меѓутоа рече дека е регулирано со правилник кој што правилник може да се надополнува и кој што постојано можат како излегуваат нови истражувања да се внесуваат во правилникот, што значи дека ќе може да се третираат со препарати од канабиса. Не знам дали тоа само уље, претпоставам дека има и некои други препарати кои што се подготвуваат. Докторка кажа дека главно сега за сега е во форма на масло. На добро, ако го земе предвид тоа што таа го има во своите трудови, дека мислам дека три пати поголема зависност пишуваше таму дека создава никотинот, отколку марихуана. Кај ти, тука ти е некаде тржава. Тука ми е толку е така, со звездички беше. Ама мене, некако тоа не ми е... Ти е веродостено. Ма не ми е веродостено, нисто како што не ми е веродостено, ошто сега ќе го прочитам на нашите слушатели, кои што вели, од 2015-те, вели, според истражувањата спроведени од телата на Обединетите нации, дури 4% од светското население има пробано марихуана, што ја прави најчесто употребуваната дрога на светот. 4% многу ли е? Не е грешка ова. Не е битна. Много, И вели има уште повеќе луѓе кои ја подржуваат незината легализација, тоа е нешто што веќе се остварува во некој земја, но дебатата помеѓу оние кои ја подржуваат и оние кои се против, и понатаму е жестока и веројатно така ќе остане уште долго време. Главен аргумент на оние што се против легализација е тоа што според нив таа предизвикува зависност која потоа може да се претвори во зависност од други дроги, а законот треба да го заштити здравјето на луѓето. Логично, има логика, нели? Ама прашањето е колку на вистина предизвикува зависност од други дроги. И тука има зависност од други дроги. Не зборувам и за тоа. Мислам дека тоа е малку лизгава територија. Не е дека не мора значи, тоа е сепак индивидуално дека луѓето ќе преидат на други дроги. Јас не можам на цигари да преидам, не што ти е тебе? На марихуана. Јас на пиво не можам да преидам. Ако ти ја спомнав темата, ти кажав дека да запалим, ја ти викам нелегално. Чекај се, види што вели. Кои се ефектите, што прави? Преглед, неврологот Джошуа Гоин, ништо не значи, некој име, некој странско име. Некој невролог. Направил преглед на краткотрајните и долготрајните ефекти врз мозокот што ги прави марихуаната. Ајде да видим, може. Вели вака, марихуаната не може да ви избрише оно што веќе сте го запомнили, но може да ве спречи да памтите онака како што би можеле без неа. Најмногу влијае на делот кој е задолжен за меморирање, го нарушува секој незин процес кој се обидува да создаде нови работи во помнењето. Намалена вознемиреност, па добро, над група пациенти со мултипле склероза бил направен експеримент, така што им бил направен третман со марихуана и дури 89% од нив покажале намалено ниво на анксиозност после пушењето марихуана. Други истражувања покажале дека постои дека кога состојките од марихуаната ќе стигнат до мозокот, тие праќаат сигнали дека постои намалена опасност од работи кои обично предизвикуваат страф. Нарушена моторна активност, вели од краткотрајните, марихуаната најлесно влијае на делот на мозгот кој е одговорен за моторната активност. Затоа марихуаната, како и алкохолот, предизвикува проблеми со движењето и е штетна ако се зема предвозен автомобил. Проценките се дека шансите за сообраќајна на несреќа под действието на марихуана се 4 пати поголеми отколку кај трезен човек. Зошто да. Поврзано? Добро, поголем апетит предизвикува. Ајде, машала. Излучување на одредени хормони кои тоа стимулираат апетитот. И вика, од таму верувањето дека оние кои користат марихуана се склони кон брза Ставам, храна. Спори. Кон брза храна, Игор. А јас сум толку кон брза храна, тоа не е истражување. Зголеме бројно очукување на срцето. Марихуаната може да го зголеми бројот на очукување на срцето во една минута и до 50% и со тоа да го зголеми ризикот од срцев удар за 4,8 пати во првиот час по опушењето. Промени во спиењето. Не постојат цврсти докази дека канабисот предизвикува промени во спиењето, освен тоа дека корисниците поминуваат помалку време во REM фазата и потоа затоа помалку сонуваат, вели.
Намалена булка, голем дел од нервните клетки во нашиот организам кои испраќаат пораки до мозокот во врска со булката, реагираат на марихуаната и подоцна сваќаат дека се случува нешто кое може да ја предизвика. Промени во развојот на мозокот, тешко е да се испитаат промените во мозокот кои марихуаната ги предизвика кај луѓето, поради тоа што таквите експерименти врз луѓето би биле неетички. Апсолутно. Овие истражувања кои се проведени укажуваат на тоа дека таа не може да го уништи мозокот, но оние кои ќе почнат редовно да пушат уште во тинеџерските години, ризикуваат одредени промени во мозокот кои негативно се одразуваат на нивната способност за памтење и коефициентот на интелигенција. Не би рекол. За памтење ајде да прифатам некако. Да, има некој влијание. Сега баш скоро читав некој додека ја сподготвив емисијата дека има некој влијание, особено во кај млади луѓе кои што се уште во развој, не се препорачува употреба на. Што рече, заборави. Ти кажа дека не пушиш бетони. Не, ни цигари. Току вели Силванка, вели активни сме затоа што темата е супер, мојата ќерка се излечи од маслото на канабис. Тоа ми е драго. Тоа е оригинал, не од аптеките што се продава, тоа не е оригинал, тоа го знам. И добро што сте активни. Не знам колку е ова вистина, меѓутоа е само пренесувам ставови на гледачи, слушатели, читатели. Да се разбереме дека сме правеле тука муабет, дека имаше луѓе кои што бара одеа, пренесуваа, се снаоѓаа секако. Да, не, одеа... во кој беше нелегално, не да. Да, меѓутоа и сега имаш тоа да ти бараат смета дека не е квалитетно оде, знам ја што оде во Албанија, знам Бугарија и се снаоѓаа тако да пренесат. Значи, имаме уште ние недоверби од друг аспект и... Ние имаме генерално недоверба во система. Ој што не вели? Што вели? Оли Баджиски, а зошто да не вели погледнете го Амстердам, сите срекни, сите задоволни, поздрав Тони Иго. Ова ни доѓа од Афганистан. Од Афганистан ни доѓа ова. Значи интернационално ќе се слушаме. Па сега тоа е тоа. Планетарно. Планетарно, тоа е во Афганистан. Слушай, Саше, дај да слушнеме следната снимка, имаме многу снимки кои што мораме да ги преслушаме, само две слушнаме до сега. Одиме со студент Глигорчо, кој што зборувавме со двајца студенти, да, меѓутоа во неврзан разговор со многу повеќе студенти кои што не сакаат да бидат снимени. И денеска разговарав, јас овде ти дека беше на полагање на фото ова, она. Да. Разговарав со наши студенти, пријатели. Ке споделиш. И разговаравме, ке споделам не во програм. Ајде Глигорчо да го слушнем што мисли за употребата на марихуана. Нас темата ни е за легализација на марихуаната. Мене ме интересира, контактиравме повеќе млади луѓе, студенти од УГД. Мене ме интересира што младите мислат на оваа тема. Разговарат ли со пријатели воопшто на темата за легализација или не? Па секако ние како млади дека дебатираме за тоа, тоа е една, мислам, тема која што не може да се избегне, многу присутна кај нас младите. Мислам секако секој различно суштество, секој човек има посебен мајндсет и секој размислува на друг, на посебен начин. Значи, лично моје мислење, мој став, јас оправдувам марихуаната, оправдувам низината употреба, мислам, и во медицински цели, и во... и по собствена потреба, така, креативно. Имаме и да, некои коментари имаме на Facebook. Го слушнавте ставот на Глигорчо, тоа е студент од УГД. Имам уште една студентка, која што пак има спротивно мислење од неговото. Ја мислам дека... Да, мислам дека веднаш да ја слушнем, Анастасија се вика, која што вели од нејзин аспект дека не е за легализација на марихуаната. Ајде слушнеме. Ти што мислиш за таа идеја, за тој концепт? Разговарали сигурно... Пајдете на мовед на учеста со пријатели. Да, според мене, колко што сум запознаена с темата на марихуана, сметам дека за медицински цели би требало да биде легализирана, меѓутоа за рекреативни цели сум малко скептик. Доколку се легализира, мислам дека би требало да се контролира таа легализација. Имате ли чувство, зборувате ли со пријатели, имате ли чувство дека се користи се повеќе или може би младите прибегнуваат кон некои нови средства за расположување дроги, не знам? Па, мислам дека се користи марихуаната, меѓутоа постојат се многу нови дроги, екстанси, некои други апчиња, не знам баш како се нарекуваат, кои што младите во 21 век се повеќе костат. Загрижувачки ли е тоа од вас? Мислам дека загрижувачки е факторот што младите прибегнуваат кон такви начини на расположување. Да. Начини на расположување.
Нели, велат, значи тоа е поентата, тоа е поентата. Се расположуваат ли, не знам, со тоа. Па веројатно фали ли некој забава, не знам. Јас не знам што друго може да сватиме со ова. Веројатно слушавме, тука има една работа која што ја кажа Анастасија што е многу важна. Бидејќи од време на време ќе слушаме, знаеш, ќе има некоја информација, внимавате, нова дрога се појави и така натаму и така натаму, што исто така многу лесно доаѓаат до неа младите. За новите тука. Како беше тоа? Крокодил? Што беше тоа? Не знам. Не знам, ама, ете, сепак, факт е дека марихуаната по се изгледа е најлесно достапна. Тоа е... Да, тоа е факт. И сега, мене ми е тука логиката, јас ја фаќам. Ако веќе многу млади ја конзумираат, има истражувања кои што велика секој трет млад човек во Македонија има пробано марихуана. Ако веќе младите многу ја конзумираат, државата мора да направи нешто, системот мора да направи нешто и да легализира, или да воспостави посилни контроли ако мисли дека не треба да биде легализирано, или некако да остави тоа во ред. Затоа што сега вака е као тотално безредие, така? Значи, практично во ситуацијава, конзумирањето на марихуана во суштина би требало да се третира законски исто како и конзумирањето на тешките дроги, така ли? Има лесни и тешки. Има лесни и тешки, да, има. Затоа што ако ставиме равенство, тогаш проблем е во секој случај. Јас мислам дека... Имаме само уште два коментари, Тони, имаме уште 20 минути, имаме 20 минути само снимки. Лирим ни коментира, поздрав до него, легализацијата вели да не биде во смисла на тоа секој да почне да го употребува како нормален тутун. Сакаме ли не, марихуаната е лоша, тоа е неговиот став. Наташан коментира, се што прочита Тони е точно, ако треба да се бира, рекреативна употреба на марихуана е помало зло од алкохол. Пример, споредете пијан човек со напушен во поглед на агресивност, иако на вистина Амстердам е најрасположениот град, сите се среќни, фини и насмеани. Наташа, ако може сега малку ако не следиш... Малку детали информации. Не, чекај. Сега тука ако велиме споредете пијан човек со напушен во поглед на агресивност, ја така малку по-зрели години, ајде, не во поглед. Ај љубов малку, во поглед на љубов какви си? Со алкохол и со... Плюс си видела ти мене пјани ако сум расположен. не, ама пази, ова е добра споредба. Мене ми се допаѓа ова споредбата со алкохолот. Не знам се. Не знам колку може да... Бидејќи многу пијан човек... Е многу лош човек. Може многу беля да направи. Значи, може многу беля да направи. Така да, тука Наташа ја поздравам. А ова кај некој стварно Амстердам е најрасположениот од град. Сите срекни, фини, насмејани. Да, додиме да видиме. Нема друго решение. Сега на време се скира снимки, ајде. Снимки имам многу, и зашто снимам? Снимам цела недела. Одиме. Професорката Марија Дарковска за штетноста од пушењето на марихуаната. Сакам ова да кажам. Да, што е тоа што е штетно? Ајде. Ова го слушам. Медицината познава многу болести кои што се појавуваат директно поврзани или индиректно поврзани кои индикатори кои резултат на цигарите и пушењето на цигари. Кои се болестите и штетните работи поврзани со пушењето на марихуаната? Дали се тука некаде слични, предпоставувам, бидејќи некако логично и тука се вовлекува чат и тука се вовлекува чат? Се вовлекува чат, да, меѓутоа, пак ќе кажам, значи медицински е неоправдано, бидејќи тетрахидроканабинолот, тоа THC-то е субстанца која што е психотропна и доведува до одредена ниво на психичка зависност. Самата таа зависност доведува до одредени понатака последици кои не би сакала да ги коментирам заради тоа што целта и пак ќе кажам на легализацијата беше да се помогне на луѓето, односно беше легализацијата во медицински цели. Јас секоја злоупотреба на било која субстанца не може да биде корисна во секој случај. Значи, употребата на марихуана без индикација, без потреба, се смета за еден вид злоупотреба и секоја злоупотреба е на штета на корисникот кој што ја зема. Чекај сега, јас сакам да слушам, Игор ќе ми раскаже, ќе морам пред да ја коментираме, бидејќи остај што Лазара Стојкова ни пишала, вели, да се легализира. Според мене нема да се контролира тоа дека колку и каде и кој луѓе ќе употребуваат, така да мислам пошо ќе направат. Меѓутоа јас да се вратам на Наташа Петрова, пак ми нешто се сети. Значи алкохолот и
како беше и марихуаната. Е па наче ти кажам само дека кога почнавме пред емисијата да почне, нели, велиме, не, ќе завршиме, здрави Боже, со емисија, вели, ќе ми ле после на пиво. И тоа кажав. Пака кажа, да се знаеме, да се разбереме. И замисли сега да имаме ситуација. Чекайте сега, да имаме ситуација. Ќе оди на пиво. И другите, кај ќе одиме, да им кажеме на луѓето да се собереме, дружба. Но, ајде пак да отидам јас во на друга. Не спада реклама. Па сега реклама, не реклама, тоа е. Вака, замислете сега ситуација, почнуваме, ако е легализирана, и слушайте, ќе завршиме сега, ќе одиме ли после на марихуана, на место на пиво? Замисли сега. Јако. Јако. Туку, знаеш што? Како минува времето, ми се смирувала. Знаеш каква паника беше пред да почне емисијата, нели? Некако минатата емисија. Ајде, добро радио, не знам дали уште стоја со сигналот, ама ајде, здравје, ќе емитуваме снимката, ќе имаме, одиме во живо на Facebook и поздравуваме сите кои што не следат. Драго ми е што се тука и може да ни предлагаат и теми за идните емисии. Тетоважите нема уште, ќе имаме ние задача на помирување па после. Ние имаме истражување со тетоважите, нели сега со секоја тема истражуваме. За ова не пробавме марихуана. Не, за ова Игор е жртва, мислам за наредната, не за ова. Што слушаме? Глигочо и Анастасија, студентите кои што ги прашав, што мислат, против, да, што мислат за споредбата со цигари, дали е поштетно, помалку штетно и така натаму. Ајде слушнеме. Да, мислам проблемот е тоа како што каже и колешката, значи дека со марихуаната почнуваат, но потоа преминуваат на многу посилни и посилни дроги. Тоа се веќе го има кај лајте, така? Да. Што е она што сум слушнал за некои типови на дроги како амфетамини или кокаин, претпоставам дека тоа е нешто како тренд сега млади. Да, и доста LSD и екстази примаат. Mm-hmm. Исто така и посегнуваат и по кокаин. Mm-hmm. А мислите ли дека може би, ти кажа, не си баш сигурна за легализација, мислиш ли дека ако се легализира може би ќе има одреден контрол што купува, знаете, пошто предоставам дека сега тие купуваат некако нелегално по црни патишта, не знаат од кои ги набавуваат, што има во тоа. Па да, мислам дека на некој начин, доколку се легализира или ако се има некоја контрола, мислам дека младите ќе, барем на некој одредено ниво ќе бидат запознаени, барем малко што купува, што конзумираат. Мислите дека по-штетно или по-малко штетно од цигарите? Пушите ли цигарите? Јас не. Мислите ли га е по-штетно или по-малко штетно? Секако дека е по-малко штетно. По-малко зашто? Зашто пушиш по-малко? Мислам, сега гледате, значи јас, например, лично, како да кажам, така, следам и стражувам, а 20 посебно луѓе, мислам, не сакам. Да, не било. Познати, значи, познати фаци, uh-huh. кои што цел нивен живот пушат марихуана. Uh-huh. Дори когото на медицински прегледи, освен ТХЦ, што им наоѓаат, те што друго ништо немаат. Mm-hmm. Нема никакво забоје на биоти дрого. Ни типа, не ли, што има стереотип, дека марихуаната ги слуши нервните завршетоци. Mm-hmm. Не е точно. Што се случи тоа? Што тоа? Нешто тропа, не знам што е работа. Нешто ребутно. Не знам. Добро, еве, што мислат студентите, младите, за... ова како се вика... Воранец. Ова како се вика... Воранец, да се договарам се. За... Па добро, интересни си мисленијата. Да, за цигарите. Не пушат и 20-та. Да. Едниот од нив кажа дека пушал марихуана. 20-та не пушат цигари. Тоа е добро. Тоа е добро, да. Е, сега. Абе добро и да не пушат марихуана, така? Да, да, не е проблем. Саше, цели 12, дај Саше. Дај слободно, дај да видиме. На тој му снема батерија, ой, како сака да се исклучи. Да, лаптоп. А знаете како е тоа, кој ќе ви снема нешто батерија, тоа е страшна работа. По-добро вода да снема, од батерија. Или интернет ако ти снема, крај. Да. Значи сега Игор, како беше, она, имаше една интересна ситуација со... не може да се сета на вицот со марихуаната, саш оке ли, е се оке? Е, батерија. Не, завршена работа. Па зашто е вакви работи не кажујете? Да. Да и? Што имаше? Добре. Еден вид имаше како беше кога рекол
кажале нешто за, за внукот на бабата, абе тој ова, она користи тоа, користи марихуана, пуши, само да не настине. Само да јаде, само да јаде. Ручаше ли? Океј, одиме со снимка број 7, повторно докторката која што зборува за разликата во зависностите со цигарите и марихуаната. Несомнено е дека многу се употребува и во рекреативни цели. Кој е нивото на зависност кој што создава пушењето на марихуана? Медицински. Марихуаната, јас пак ќе повторам, кај нас е легализирана само исклучиво за медицински цели, не е легализирана за рекреативни цели и медицински е неоправдано употребата во рекреативни цели. Збориме медицински. Индивидуално секој може да прави што сака, меѓутоа тоа не е во рамките на законот, да, тоа не е во рамките на законот и јас не препорачувам употреба на марихуана за рекреативни цели. Иначе зависност што е? Тоа зависност се дефинира како една преголема желба на поединецот повторно да ја земе субстанцата која претходно ја земе. Значи несовладлива, преголема желба да се земе повторно истото. И од те причини зависност се дефинира со физичка, психичка зависност и толеранција. Во конкретниот случај, зависноста кај канабисот се развива постепено, започнува со една фаза на еуфорија, смеење и така натака, понатаму поминува во зависност која не е некоја, да речам, многу јако изразена зависност. Не можам да кажам дека не предизвикува. Предизвикува зависност. И затоа велам дека медицински е неоправдана употребата на марихуаната за рекреативни цели. И не знам, може би е глупо опрашањето, може да се направи споредба на штетноста со пушењето цигари и пушењето марихуана. Пошто бидејќи сите лекари не го препорачуваат во ниту една смисла пушењето на цигари, но и тоа е легално, секој може да го купи и така натаму. Сега може да се направи споредба колку е тоа штетно и колку зависно создава пушењето на цигари, а наспроти пушењето на марихуана. И пушењето спаѓа, има постои така наречен никотински тип на зависност, и пушењето на цигари спаѓа во групата, значи на зависности, кои ние како, значи во медицината ги велиме и ги советуваме пациентите да не ги употребуваат, ако може да ги исфрлат цигарите, заради тоа што никотинот се врзува за, самото име ви кажува, за никотинските рецептори. За никотинските рецептори е ендоген невротрансмитер кој што се врзува и ацетилхолинот, и на тој начин врзувајќи се за никотинските рецептори, они буквално ги блокираат сите дејства на ацетилхолинот кои што нормално физиолошки треба да се појават во нашиот организам. Цигарите стварат зависност, меѓутоа пред се стварат психичка зависност, значи многу повеќе психичка, а многу помалку стварат физичка зависност или толеранција, што значи дека секој еден кој што ќе почне да пуши цигари, ако има така добра воља, лесно може и да ги откаже, не е нешто што не може да се откаже. Слично е состојбата и со марихуаната. Значи марихуаната ствара еден тип на психичка зависност пред се. Физичката зависност и толеранцијата се помалку изразени, значи имаме многу други повеќе други препарати, да речеме од типот други кои што прават зависност. Овие не се толку, да речам, нешто страшно, меѓутоа пак ќе кажам, медицински е неоправдана употреба и на едното и на другото. Не можеме да кажеме дека вие ќе имате од тоа корист. Нема да имате корист, вели така? Докторката вели дека немате корист од пушењето марихуана и тоа е научната вистина. Сега, на кој му се допаѓа, на кој не му се допаѓа, тоа е научната вистина дека бенефит немате од конзумирањето. Исто како што немате бенефит од конзумирањето цигари, исто како што немате бенефит од конзумирањето алкохол. Е, чек, за алкохол. Нема тоа, не, нема. Ја, мислам дека мора да ставиме таа тема. Како беше таа, ако вели оти кај лекар и му кажа, баре, а добро е наутро за прво ток една чашка и готово. Нема. Знаете ли ви ја од утре вече што ќе правам? Ракија. Па да. Ракија. Наташа повторно коментира, поздрав до неа. Вели, ајде да не бидам досадно со Амстердам, тркнете до таму, нема да ви биде чудна помислата, после емисија додите на поеден джоинт. Пиво и джоинт во места каде што цигари не се пушат, таман како за не пушачи како за вас. Знаете ли вие, сега да ви кажам... Значи Наташа на што не пер?
Наташа, Наташа, ја тука мирен. Ние мирни деца. Повлечен, мирно дете. Добро, ме баш дете. Декриминализација на канабис за лична употреба подразбира состојба на неказнивост на уживателот на канабис доколку секако не се работи за продажба. Тоа значи дека поседот или консумацијата особено на јавно место се нелегални, но или не се санкционирани со казна затвор или се на ранг на прекршок во различни земји, тоа е различно регулирано. Во Холандија преку строга определба каде, кој и колку може да конзумира канабис, во Португалија преку пристап на декриминализација до 15 грама за лична употреба, со државно обезбеден тип за советување во услов на прекршок, во Каталонија преку клубови и слично. Иако, дали знаете дека пребарувајќи забележав една анкета, која што голем дел беа за легализација, многу голем дел при анкетите. Многу голем дел, чудно. Тоа... А имаме уште снимки. Имаме уште снимки. Оде со повторно докторката кој што зборува за состојките во канабисот. Значи, може ово требаше на почеток да опуштиме сега како размислува. Меѓутоа, окей, никош не е доцна. Да, гледам резултат. Целосно се забрани 1%, од колку 997 гласови, целосно забранување 13 гласа, 1%, да биде достапен само за медицинска употреба 15%, 147 гласа, да се легализира и за рекреативна употреба 834. Ало ми е многу интересно, последно ово, нема мислење 0%, значи сите имаат мислење за оваа тема. Ајде да сега, одиме со докторката повторно што зборува за тоа што то состојки има во канабисот. Канабисот има преку 100 канабиноиди, значи најразлични канабиноиди, од кои што главни и носители на дејството се точно себе да и THC. Значи тоа се две компоненти кои што се главни носители на дејството. За различни индикации, различен треба да биде соодносот на CBD и THC во зборам фармацевски дозирани формулации, за да го постигнете најдобриот ефект. Тоа е докажано преку најразлични клинички испитувања кои што се прават со пациенти, каде што се третирани различни препарати и дојдено е до тоа да соодносот на CBD и THC 1:1 е најдобар за третман на болка. Многу повеќе ви треба да имате CBD ако третирате епилепсија, многу повеќе ви треба да имате THC ако третирате болни од HIV за да подобрите апетит. Ги имаме овие препарати. Се за рецептот, така? Препаратите кои што во својот состав се одржат помалку од 0,2% THC, кои што THC е психотропна субстанца, се издаваат без лекарски рецепт, значи тие се сметаат како еден вид додатоци на исхрана, додека оние кои во својот состав имаат повеќе од 0,2% THC, се сметаат за психотропни, значи спаѓаат во групата на психотропни субстанции, поради високиот процент на THC, и тие се издаваат на лекарски рецепт во аптека, и тоа на дупли лекарски рецепт со запишување на идентификација на болниот кој што го подигнува лекот, како и секоја наркотика, впрочем, што се издава во аптека. Окей, тоа е тоа. Сеќавале се долги снимките, немам уште многу снимки, ќе ги слушнеме сите, добите потсетува кога правите ракија. Вие, зашто кај тоа е нелегално бе, Тони? Може да зашто правиш нелегални активности? Можеш еден коментар само да прочиташ. Што скокате? Професе, веднаш на пиво ќе те известиме каде? Да, на пиво после емисија. На пиво фест, суштип. Но, чека, ајде да ми каже зашто е тој. Нека ми пише. Пиши зашто си ти. Дали за легализација и... За нелегализација. Може би има и правено истражување. Не знам, јас значи... Јас најчесто сум против... легализирање на работи кои што може да доведе до зависност. И сега навистина јас уште немам одговор на тоа колку, имам само одговор дека дури никотинот многу повеќе создава зависност. И може би треба да се оди како во некои држави со она строга контрола со до одредени количини. Mm-hmm. Како ќе контролираш ти? Јас има колку ќе? Не дома, дома ти колку сакаш справи. Меѓутоа има објаснува овој човек кој што ти реков од активист кој што е за тоа, имаат изработено како нешто идеја како тоа да се регулира. Проект? Одиме со... Проект? Да, проект имаат изработено луѓе. Глигорча и Анастасија, студентите кои што на крајот кажуваат една, да кажам, за мене страшен податок кој што го имаат од студентите, а од младите луѓе во кој што другови во кој што се движат. Ајде да ги слушнеме. Имат ли информации, например, кои се негативните свойства на пушењето, на рекреативната употреба на марихуана?
Vidite, jaz mislim, imam dosti istraživano, mislim za marihuanata, mislim kako kanabis, kako rastenje. Kako rastenje, da. A jedinstveno nešto negativni faktor, odnosno ko što ima vijanje, imam najednika može samo da, mislim, da proizvazi kako da ima zavisnost od njega, inako nekako stvarno nekoj negativan efekt od nja, nemam pronajde. Jedan od argumentite je deka naravno marihuana je kako porta za drugite drogi. Pa, Ima li logika spred tebe ovo? Možno li je to da je istina? Deka naravno ako probaš marihuana i poslije ga sakaš da probaš i nešto drugo i nešto treto. Pa vidi kako što kažem, jaz, sve to do individuot. Znači, ete, lično jaz, imam probao na marihuana, ama drug vid na droga nikupat ne probao. Znači, kako što kažem, sve to do sostanat individuot. Poznavate li mnogo mladi ljudi koji što konzumirate? Da. Da, jaz. Ima mnogo mladi ljudi koji što konzumirate. Ima. Imam novu mlade ljude koji što konzumirati različni drugi, imam novu mlade ljude koji što reče konzumirati marihuana. To je za mene alarm koji što treba se vključiti nezavisno da li treba se legalizirati ili ne treba se legalizirati. To treba se debatira. Međutim, ako već imate mnogu ljude što pravate od jedna aktivnost, a vi jeste stavili ovo nelegalna aktivnost, državata mora nešto da prezeme. Ili neka legalizira, neka napravat nekoj coffee shopovi, ne znam, neka napravat, kako si kao, не може да се ни таму ни ваму, така? Се луѓе земат претпоставуваме од нелегални извори, кој знае што пушат, ни ти не знаат. Така? Па тоа е слично и со другата, и таму не се знае што. Опа. Чекај да видиме. Ми коментира една пријателка небитно која, вели сакам да коментирам, ама мама гледа. Ова е добро. Ова е добро. Сакам да кажам. Да знаете што една мама мисли за нешто друго. Тоа е тоа. Океј, имам уште еден коментар, парички за државата, не за криминалците. Предоставам да, тоа има логика затоа што со легализација, нели, државата ќе прибива многу. Може ли пред снимките, Игор, да како нешто не, друго да споменеме? Значи, ако се сетат сите, Марина Конопова ли како да, беше? Да, се упритвор. Во притвор и имаше веднаш Боријан, колегата наш рече ќе отидам ќе пушам. Да, зборувавме за тоа пред ова педона, нели, имаше упорно такви ситуации. Мислам дека не пуше марихуана, мислам дека многу малку луѓе отидоа на протестот. Да. Ама треба да знаеме една работа. Беше злоупотребено се во овој аспект на тоа дека девојката е во притвор затоа што продаваше. Продавала, да. А не затоа што за нелегална активност. Да. Да се потсетиме на Кили. Ама на Кили не му најдува и... Му најдува садници во фабрика. Садници, човече. Фабрика му најдува. Се сетим, како беше? Чекай се, како беше? Ова е држава. Ако ти најдат, вика, во дворот... Како беше? Ако ти најдат нафта на државата. Нафта на државата. Ако ти најдат марихуана, твоја и апс. Еди, тој ви сакав да го кажам, добро што се сети. Да, Кили беше млекарот од... Едното му најдува, сиромашки. Да, замисли. Да. Колку има вистина во тоа дека може сама да никне некаде. Вела да кликнувала. Семка како фрли некој, во валјда. Иако се мразиш некој, семка во двор, ти ја и на здраве. Джеб семки. Така, ајде снимки уште. Одиме со последната снимка, отивка сме на двор, нели, 21.3. Значи ова е малку подолго интервју, нема време да го сечам. Ќе го слушнеме. Кошто вклучив телефон си човекот 5 минути пред да почне емисијата. Зоран Велковски, значи телефонски го вклучивме активист од Скопје кој што е во делот на организациите кои што се борат за легализација за рекреативна употреба на марихуаната. Да го слушнеме. На линија телефонски го имаме Зоран Велковски, кој што е долгодишен активист и во последно време и човек кој што, да речувам, се залага за легализација на рекреативна потреба на марихуана. Ти благодарам најпрвен што прифати поканата да гостуваш во нашата емисија. Ке зборуваме за некоја тема која што во последно време е исклучително актуелна, легализација. Може ли најпрвен, ако може за нашите слушатели, да направиме разграничување помеѓу декриминализација и целосна легализација на марихуана? Што тоа би значило? Легализацијата повеќе се мисли на легализирање како во медицински потреби или да речеме да може индустријата да се користи.
А декриминализација е она креативно користење да не бидеме знувани за користење на канабис. Добро, и кои са аргументите на страната да не бидат казнувани луѓето кои што рекреативно употребуваат канабис, односно тоа е со пушење, предпоставувам? Така, така. Значи, политиката доаѓа од 70 години кампања на Никсон дека белите жени ќе водат љубов со се, ако користат марихуана и дека се создава фалцинати, секакви работи во таа кампања се имаат направени, од тогаш е ставен канабисот како во тие под реден број 1, како најопасна дога. Така и се третира во светот. А всушност тоа не е истина. Тој канабис се користи со векови, со илјада лета, како да речам. Во народната медицина се користело, пошто луѓето имале бенефициите во 30-те години во Америка од работите што се продавале во Африка биле од канабис. Тоа е општо онака што треба да го знаеме. Колата на Форд била направена од коноп. Се планирало да се користи гориво од коноп. Меѓутоа, настената индустрија го има суздиено заедно со фармацевската индустрија и тоа е тешок криминал што му се има десено на целата цивилизација. И тоа е отприлика во кратки срци. Меѓутоа, ова објаснува, да речем, зашто индустријски да не се употребува марихуаната како состојка. Меѓутоа, која е аргументната страната зашто се дозволи пушење на рекреативно пушење на марихуана, кога, речеме, нели, се знае дека е опијат, дека не знам. Канабисот не е опијат. Да речеме, хероинот е опијат, алкохолот е опијат. Меѓутоа, канабисот не е опијат. Може да има својства да ублажи болка, меѓутоа не е опијат во смисла како што има, да речеме, алкалоиди опијатите и како тоа е веќе стручна работа што не ја познавам многу. Меѓутоа, не е опијат марихуаната, а дури западниот свет, веќе кој е понапред, нели така културолошки гледано, сега од нели од наш состав, они гледаат дека е на исто ниво како со култура на пиење пиво, култура на конзумирање на канабис. Мислите ли дека... Како култура на живот, мислам се. Да, мислите ли дека во Македонија има простор за легализација? Мислам, зборувам не само од политичките елити, туку од општата јавност, али има можност да се прифати како... Во голема мера, тоа и ќе значи спаси за земјоделие и за економија и за општото здравје на луѓето. Меѓутоа, како да ви кажам сега, фармацијата продава хемија, луѓето голтаат хемија, тоа е мейнстрим. Тоа се продава како дека е добро, а не е добро. За многу работи може природно да се заменат и многу работи може и да се превенираат. Меѓутоа, така нема да има профит од тоа. Многу голем профит се врти, многу голем профит на село се врти. Тие пари идат во тие нелегални финансирања на кампањи, на политички партии, на секакви други црни бизнеси, тие се поврзани едни со други. Ода, одите ли на протестите кои што во таа смисла и да речеме тие што го работат тоа на црно се во нека смисла заштитени од полицијата, пошто ја плаќаат, имаат средства да како што било прохибиција во Америка со алкохол на времето. Слично тоа функционира. Така да кажете, ако се, да речем, легализира или декриминализира, тоа би значило и полесно спроведување на законот, плаќање даноци, се да би по-регуларно. Јасно. Значи, истиот став имам и за проституцијата. Таа мора исто да се легализира. Безмислено во 21 век ние да не ни легализира и да се кажнуваат сексуални работнички и такви работи. Мислам, тоа е вон. Одите ли на протестите кои што во последна недела се организираа во Скопје како цел, како резултат на тоа што притворија една активистка за... Па да, беше на протестот. Во незгодно време се поводи тој протест. Меѓутоа, самата работа што за тешки коруптивни афери луѓе слободно шетаат и се, како да речам, како VIP се третирани, една активистка
30 дена или ќе лежи притвор за 15 грама канабис. Мене ме интересира, запалите ли? Запалите ли на улица? Боријан Јовановски, новинарот, тој на Фейсбук најави дека ќе се, се пали, не видов јас никој да, да запали. Говорет. Тоа е тоа, пошто имаше 20 активисти, 10 репортери и 30 полицајци, така да немаше поента, веројатно, да се пали во јавност. Иако, како да речам, културата како, како друштво и како живење може да се легализира во, во старата Скопска чаршија, да речеме, да има локали како кофи шопови, не да биде тоа, да речеме, до некое основно училиште во Карпош, него да биде во старата каде што е туристичко место, каде што може тоа да функционира така. Во населбите требало да има некој социјален програм, да има социјални канавис клубови, кои ќе ги збираат луѓето и културолошки ќе ги, ќе ги некако едуцираат, да речеме, да има такви места каде што тие, таа канавис култура ќе може да се собере и да речеме да се превенираат некои работи на... Како, да има луѓето каде да се соберат и да се дружат и создаваат живот заедно. Пошто сега се... како да сум се сите дома се кријат и тоа е тоа. Да. Во ред, ви благодарам много за разговорот и благодарам што ја прифатив. Хвала и на тебе, Игор. Поздрав, па се слушаме на ред пас. Така. Слушам. Си има предлози, значи? Си има предлози, се, значи, да, да има колку тај, тој кофи шоп има можност да биде оддалечен од училиште, под 18 година не смеја се подава, на кои луѓе, како, во кои услови, локации и така натаму, и воедно да биде своевидна и туристичка, речем, атракција, сега, колку ќе биде атракција ако го легализираш последен, не знам, ама а да има можност да речем и туристи ако отидат во старата Скопска чаршија да се запалат. Нашиот пријател професорот Страшко Стојановски ни испрати да истражување, истражување добро, и морам да го прочитам дел за Исланд, кај што како Исланд го решил сето тоа. Вели, ајде, тоа вели представува модел прифатен денес во многу земји во светот. Во последните 20 години Исланд премина од земја со речиси највисоко ниво во светот на злоупотреба на дрога и алкохол кај младите до речиси најниско. На пример, кај 15 и 16 годишниците злоупотребата на алкохол е намалена од 42% на само 5%, а на марихуаната кај истата категорија од 17% на 5%, говориме за злоупотреба, нели? Со човеки со проблемот на алкохолизм и злоупотреба на дроги во 90-те години од минатиот век, со тоа доаѓајќи на работа на национална катастрофа, соодветните полисмекери во оваа држава најпрво се одлучува да го да ги директираат размерите на проблемот со кој се соочуваат. Во овој дел исклучително значени се резултатите од сеопфатни истражувања кои се спроведени во сработка на државните органи со универзитетите. Во следната фаза се огледуваат дека советувања и рехабилитациони програми само по себе не се доволни. Туку мора да се најде начин младите да го пополнат своето слободно време. Во исто време се работи индивидуално со семејствата, со цел тинеџерите и адолесцентите да поминуваат повеќе време со своите родители. Понатаму државата инвестира во спорт и уметности, места кај младите можат квалитетно да го пополнуваат слободното време и пред се во колективни активности. На крај, доколку се прашувате зошто Исланд, држава со неколку стотини илјади жители, во последната декада речиси постојан учесник на завршените надпреварувања во многу спортови, денес да знаете дека истото е резултат на напорна и систематска работа на сите државни и недржавни чинители и во суштина потекнува до успешно справување со голем општествен проблем. Значи, интересно е се во ова. Да, има, има, има бројки за Македонија. Значи, ова истражување што го направил да професор заедно со студентите направено во Македонија. 15% од младите користели или користат опојни дроги, но почесто опојни дроги злоупотребуваат припадниците од машкиот пол за разлика од женскиот, студентите наспроти средношколците. Изнадувачки е податокот дека лицата со најнизок социјален статус, со месечни примања до 8000 денари, како и оние со највисок статус, со месечни примања над 60000 денари, многу почесто злоупотребуваат дроги, зборуваме за сите видови на дроги, за разлика од оние со среден социјален статус, или што ви рекле, златна средина, тони. Така, доста не знам, слушам. Јас мислам дека многу ми е, се уште не ми е до крај, до крај јасно како, дали треба се легализира, односно декриминализира. Ако не ти стана јасно од оваа емисија, не знам. Да ти кажам, право, единствено работи кои што можам со сигурност да ги кажам, не само со оваа емисија, туку и претходно, е, дека, сосема сигурно се поголем е бројот на тие кои што конзумират. Многу ја има кај младите, кај многу младите,
и дека нешто треба да се преземе, треба да се преземе. Како рековме, или строга примена на законски одредби, или легализирање и ставање на одредена контрола. Да, ова е добар момент од истражувањето кој што го подкрепува токму тоа. 40% од испитаниците одговориле дека имаат пристап до дрога. Значи дека можат да најдат, значи тоа е, речиси, пола од испитаниците имаат помалку од 1% одговориле дека пристапот до опојни дроги е невозможен. Значи за разлика, значи студентите имаат полесно пристап до дроги отколку средношколците, меѓутоа во секој случај интересно е тоа што 50% речиси рекле дека имаат лесен пристап до дроги. Само 1% не може да најдате. Само 1%. Гледи сега. Сега нешто мислам. И нели како рековме, Марина зошто е во притвор? Затоа што подава. Да, така ли е? Така. Што значи, ако се легализира, нема на диво да се продава. Тука ќе е позитивниот момент. Да, па тоа е многу слично со она што се случувало, што го каже соговорникот во прохибицијата. Во... Ама, од друга страна, да, значи во ситуацијава, ако се работи добро на поглед на тоа да се казнуваат тие што продаваат, само тоа ќе се намали, така ли? Апсолутно. Значи, пак ќе дојме до тоа дека ние може би имаме систем како таков кој што не функционира. Не може да се најде која продава, како ја продава, колку... зборуваме за марихуаната, се разбира. Да не говорам колку не може да се најде кој како колку продава од останатите потешки други. Така да... Моника се вика таа, не Марина. Моника ли се викаше? Да, Моника Конопова, така беше. Ама јас мислам дека некој Аристова Конопова, веројатно заради така како алијас некој е. И што е работа? Не знам. Мислам дека не е Конопова. Па јас и ти мислам дека бевме баш кога ја приведал, бевме на... некој семинар, така ми се чини, мисля, Каристова ми беше. Независно, знаат сите за која Моника говориме, не Марина. Се надавате ли некоја Марина или што е работа? Не, ми пиша некој, да. Не, има една песна, свако има своју Марину, се вика. Но, добро, остануваме... Да, има песна таква? Пази, Саше, ми се смее, Саше. Зошто, Саше, ми се смееш? Па тажно е тоа на постата. 60% од луѓето употребуваат најчесто марихуана. 60%. 60%. Од оние кои што... Кои што консумираат дроги, да. Било как... Добро. 60%. Тоа е. Време е да завршиме, Тони. Не, чекай само, уште нешто не ми остана мене. Јас знам дека нешто гледав овде, да не остана нешто што мислам дека... Не, па тоа ми го посочи професор. Требаше да го кажам дека, професор, знаеш, да. Остана 5 пати зголемено за 4 години. Тоа е тоа, ако се сака тој да го потенцира. А, тешки дроги за 4 години се зголемени за... 5 пати, да. Тоа беше истражување кое што беше работено со студентите и презентирано и одлично истражување. Благодариме на нашиот пријател и професор на Универзитетот Страшко Стојановски кој што ни помага и вака и со тие истражувања. Пред 4 години, 14-та, така ли да е пред 4 години, 2014-та, Балканот ја легализира марихуаната, Македонија ни да чуе. Такви наслови имало. Конопот, добро, тоа е дека 84% велат дека треба да се легализира, ма за медицински цели мислам како што тоа, за рекреативна употреба. Декриминализација сега Сдруженијето Билка се залага и вели, тоа е уште еден обид да се актуализира нужноста за нови законски решенија, како и многите потенцијали кои ги нуди ова растение во поглед на негово одгледување, државен прилив на средства, намалувана стапка на криминал и медицински бенефити. Значи, имаат свои аргументи, ама како што пиша Александар, кој што вели сите проблеми се решени, ова ли е најважното, не е неважно. Нема неважни прашања и мислам дека треба сериозно да се разгледа сето тоа, ние само се обидовме да дадеме... Еве, имам покана сосема за крај, тој мораме да завршиме, бидејќи нема да одиме на пиво. Ако не одлучам јас да речем уште нешто. Имам добре дојден си на гости да тргнеме заедно до Амстердам на годишна посета на Пролет. Има многу други работи се видат. Па добро, има секако. Не е Амстердам, таму ја има она црвената улица. Ми пишува дека сум во програма. Окей, ајде. Фака, да се разберем, Амстердам има многу работи, она улица со фенерите. Така да, црвената улица. Така, е, па сега не е само марихуаната таму и другите. Завршуваме? Објави се. Мислам дека да завршиме, затоа што... Да, отидовме малку повеќе, не тоа ништо страшно. Се радаме како имам срекидната среда и со нашиот сигнал на радиото. Оваа емисија снимена ќе ја емитуваме
кога ни се оправи сигнал, се извинуваме на сите што не може да не слушаат на 91 МГц и се разбира. Дадовме ни информации, другото е се размислување на крат на криштата, одлуките ги носат некои други. Ние треба само на некој начин да ги даваме вестинските информации и они които знаат да ни кажат повеќе да ни кажат и тоа би било. Мислам дека е доволно за ова вечер. Има време за пиване. Тоа е тоа. Фала на сите што не слушате, фала на сите што бевте со нас на интернет. Тоа беше се во ова издание на Ненок на програма. Се навикне Игор вака да си. Вака, уредници вака, и да. Новинари Игор и Тони, реализација на Естетско радио, Саше заложен за технички реализација на оваа емисија, Александар Максимов. Се слушаме другата недела, благодарим и поздрав и пријатно. Кај ми цигарето? Слушаме програма.